23 септември 2018 година. Вчерашниот ден сабота, 22, и денешниот ден недела, 23 септември, слични температури, максимални 34 во Гевгелија, 32 во Демир Капија и Струмица, 31, 32 во Скопје, Велес, Петровец и на други места. Значи, изразито топло време за овој период од годината. Такво ќе биде времето и во текот на утрешниот ден понеделник, 24 септември, но веќе во досните попладневни часови, пред вечерието, во текот на понеделник кон вторник, ќе има засилен ветер, северен, некаде брзината на ветерот ќе достигнува и над 80 километри, Скопскиот регион, долж повардарието, Пелагонискиот и Штипскиот регион. Вакво време ќе биде во текот на наредните неколку два-три дена, значи понеделник, вторник и среда. Температурите ќе опаднат. Максималните 18, 19, 20, многу ретко некаде над 22-иот степен. Утринските некаде 2, 0 степени, ќе има и утрински мразеви, а максималните некаде над планините ќе има и минус 4 степени. Можно некаде и да провее снег доколку го има. Значи, врнежи се можни, меѓутоа тоа ќе бидат слаби. Метео Велес. Да, токму така. Метео Велес е на Фејсбук. Лајкнете на Метео Велес. Посети го. Претплати се. YouTube канал Метео Велес. Сѐ за и околу временската состојба. Метео Велес.